Елиезер. За патот. За вистината. За животот. Книга Мудрост Сирахова, 23-та глава. Молитва за владеење со себе. Кој ќе ми даде стража за устата моја и печат на разумот врз устните мои? Та да не паднам поради нив и јазикот мој да не ме погуби. Господи, Оче Небесни и Господаре на мојот живот, не оставај ме на нивната волја, не оставај поради нив да пропаднам. Кој ќе им биде камшик на моите мисли и на срцето мое учител за мудрост? Та да биде немилосрден спрема моите постапки и да нема милост кон нивните заблуди. Та гревовите мои да не се намножуваат и заблудите мои да не станат многу. Та да паднам пред моите противници и да се радуваат моите непријатели. Господи, Оче и Боже на животот мој, не давај очите мои да се возгордеат. Отстрани ги од мене сите грешни желби. Желбите на стомакот и на сладострастите да не надвладеат над мене. На душа бесрамна не предавај ме. Да се биде господар над сопствените зборови. Заклетвите. Чујте, чеда, за устата поука. Кој ја пази, нема преку неа да биде уловен. Грешникот преку неа ќе биде уловен, преку неа ќе се сопнат неразумните и горделивите. Не навикнувај ја устата твоја на клетва. Колнејќи се, не изговарај го името на Светиот. Како што робот, кога постојано го казнуваат, од рани не се ослободува, така и оној што постојано се заколнува со името на Светиот, од грев нема да се очисти. Човек кој што често се колне, со беззаконие се исполнува. Од домот негов бичот не отстапува. Ако згреши, гревот негов останува врз него. А ако пак не се грижи, двојно согрешува. Ако напразно се колнел, нема да му се прости. Полн со неволји домот ќе му биде. За говорот. Има говор сличен на смрт, него да го нема во наследството на Јаков. Сето тоа далеку да биде од побожните луѓе, за да не се валкаат во своите гревови. На одвратна бесрамност не учи ја устата твоја, зашто во неа ќе има грешни зборови. Кога седиш меѓу големци, спомнувај си за татко си и мајка си, та да не се заборавиш пред нив и неволно да направиш глупост, па да посакаш да не си се родил и да го проколнуваш денот на твоето раѓање. Оној што ќе се навикне на срамни зборови, нема да се поправи додека е жив. За развратниот човек. Две работи гревовите ги намножуваат, а третата предизвикува гнев. Жешката душа како оган гори, нема да се смири додека не изгори. Оној што блудствува во своето тело нема да престане се додека огнот не прегори. На блудникот секоја храна му е вкусна, се додека не умре, нема да престане. Оној што прељуба прави, во себе си вели: „Кој ќе ме види?“ Наоколу темнина, ѕидовите ме сокриваат, никој не ме гледа. Од што ќе се плашам? Севишниот нема да се сети за моите гревови. Само од човечки очи тој има страв, а не знае дека очите на Господа 10 000 пати се посветли од сонцето. Ги гледаат сите човечки патишта, во сите скришни места проникнуваат. Нему му е познато сѐ пред да биде создадено, како и по создавањето. Таквиот човек казна ќе го стаса на градските улици, таму каде што и не помислувал. Така и жена, која го оставила мажот свој и од туѓ маж наследник му родила. Прво, затоа што не го послушала законот на Севишниот, второ, што на мажот свој му згрешила, и трето, што со прељуба се извалкала и со туѓ маж родила. Таа пред собир народен ќе биде изведена и за децата нејзини ќе биде испрашувана. Децата нејзини корен нема да пуштат, гранките нејзини не ќе дадат плод. По себе ќе остави спомен на проклетство, срамот нејзин нема да се избрише. Ќе разберат сите што ќе останат во неа дека од стравот Господов ништо подобро нема и ништо послатко од извршувањето на Божјите заповеди. Голема слава е да се оди по Господа и кога си примен од Него, долг живот ќе имаш. Мудрост Сиракова, 24-та глава. Мудроста ќе се прослави, меѓу народот свој ќе биде пофалена. Во собирот на Севишниот устата своја ќе отвори и пред неговите сили таа ќе се прослави. Јас излегов од устата на Севишниот и како пареја ја покрив земјата. Во висините шатор раширив. Престолот мој во столбот од облак го поставив. Кругот небески го изминав, одев во длабините на бездната. Мојата власт е над морските бранови и над сета земја, над секој народ и племе. Почивка барав меѓу сите нив, во чие наследство да се вселам. Тогаш Создателот на се, оној кој мене ме создаде, ми посочи живеалиште спокојно и рече: „Всели се кај Јаков, стани му наследство на Израел. Пред векови, во почетокот, тој ме создаде и нема да свршам довека.“ Пред него служев во светата скинија и потоа на Сион се утврдив. Тој спокој ми даде во саканиот град, во Ерусалим е мојата власт. Така се вкоренив во прославениот народ, во делот на Господа, во наследството негово. Израснав како кедар на Ливан и како кипарис на горите Ермонски. Израснав како палма во Ен-Геди и како розова градина во Ерихон. Како прекрасна маслина во рамнина и како јавор се извишив. Мирис раширив како цимет и сладомиризлив балзам. Мирис благопријатен распрснав како смирна избрана, како алаван, оникс и стактит и како мирис од темјан во скинијата. Како теребинт ги раширив и моите гранки, а гранките мои се прекрасни, гранки на слава и благодат. Јас сум како лоза што благодат раѓа, плод на слава и богатство се цветовите мои. Дојдете кај мене вие што ме сакате, наситете се со моите плодови. Споменот за мене посладок е од мед, наследството мое саќе е од мед. Оние што ме јадат, погладни ќе бидат, а оние што ме пијат, пожедни за мене ќе бидат. Кој мене ме слуша, не се посрамува, кој со мене работи, никогаш не греши. Сето ова е книга на заветот со Бога Севишен. Законот што Мојсеј ни го даде за наследство на заедниците од Јаков. Тој со мудрост е полн како реките Пишон и Тигар во пролетните денови. Тој со разум исполнува како Еуфрат и Јордан во време на жетва. Тој исполнува со поука како светлина и како Гион во време на гроздобер. Првиот човек не ја позна докрај, не ќе ја доиспита ни последниот. Мислите нејзини пошироки се од морето, а намерите подлабоки од бездна. А јас сум како канал од река и како воден бран што влегува во градина. И реков: „Градината моја ќе ја напојам и леите цветни ќе ги наводнам.“ И ете, каналот мој стана река, а реката настана море. Како светлина утринска учењето мое ќе светне, недалеку ќе го покажам. Како пророштво ќе го излијам, на идните родови ќе им го оставам. Гледате, не само за себе се трудев, туку и за сите што мудроста ја бараат. Мудрост Сирахова, 25-та глава. Со три работи се украсив и станав убава пред Господа и пред луѓето. Слога меѓу браќата и љубов меѓу ближните, маж и жена што живеат во слога. Три вида луѓе душата моја намрзи, одвратен ми е нивниот живот. Горделивец сиромав, богат лажливец и старец прељубник, кој слабо расудува. Ако ништо не си собрал во младоста, како можеш да го имаш во староста? Колку ѝ прилега на седата коса да суди на старците, да умеат совет да даваат? Колку им прилега мудроста на старците и разумноста на чесните луѓе, кои што совет даваат? Големото искуство е круна на старците, а пофалбата нивна страхопочита кон Господа. Девет помисли ги сметам за блажени во моето срце, а десеттата сета ми е на јазик. Тоа е човекот кој што се радува на деца и кој го доживува паѓањето на непријателите свои. Блазе му на човекот кој што со жена разумна живее, кој не греши со јазикот свој и кој не му слугува на понедостоена од себе. Блазе му на оној кој придобил разумност и кој ја предава на уши што го слушаат. Колку е голем оној што ја нашол мудроста, но не е подобар од оној што има страхопочит кон Господа. Страхопочита кон Господа е над се, и кој ја има, со што може да се спореди? Секоја рана може да се истрпи, само не и раната на срцето. Секоја злоба може да се поднесе, само не и злобата на жената. И секој напад, само не напад од злобни. И секоја одмазда, само не одмазда од непријател. Нема глава поотровна од zmijskата, ниту има омраза посилна од омразата на непријателот. Повеќе сакам да живеам со лав и змеј, отколку со лоша жена. Злобата на жената погледот и го менува, лицето и го помрачува како лице на мечка. Ќе седне мажот нејзин меѓу пријателите, а кога ќе чуе за неа, горко воздивнува. Секоја злоба е мала во споредба со женската злоба. Ждрепката на грешник нека падне врз неа. Каков е песочниот брег за нозете старечки, таква е жена кавгаџика за мирен маж. Не загледувај се во женска убавина и не копнеј за наслада од жена. Голем срам и грдост е кога жената управува со мажот свој. Понижено срце, невесело лице и рана на срце, тоа е лошата жена. Раце скршени, колена трепедливи. Таква е жената што не ќе го весели мажот свој. Од жена започнал гревот, поради неа сите умираме. На водата не дава и пукнатина, ниту на зла жена власт. Ако не се управува според твојата волја, отпушти ја од себе. Елиезер.